Почитувани, годината зад нас ќе ја паметиме како година на пандемија, изборни поткупи и нерегуларности. Година на распродажба на идентитетот, јазикот, историјата, година на газење на достоинството, моралот, честа. Година во која владееше неправдата, царуваше криминалот, корупцијата. Година во која паѓавме, тоневме, влеговме во рецесија, економијата ни е пред колапс, здравството на колена, очекувањата изневерени, моралот скршен, народот поделен, закраден. Но годината зад нас беше и година од која мораме да научиме дека вака не може понатаму, да научиме дека од нас зависи сѐ што ќе се случува во новата година. Ајде заеднички во новата година да промениме многу нешта. Да ја разбудиме надежта, да ја вратиме насмевката. Ајде да се обединиме онака братски, духовно, како што само ние Македонците знаеме кога ни е најтешко. Да не заборавиме дека сме библиска земја и народ, дека имаме долг кон нашите поколенија и дека имаме нешто што се вика непокор. Ајде сите заеднички да зачекориме во подобро утре, во посреќна иднина. Животот нема реприза. Во предвечерието на новата година морам да ја истакнам и нашата заедничка цел и очекување, нашата судбина на овој простор, нашата света борба, а тоа е изборната година во која мораме заедно со вас да победиме. Почитувани браќа и сестри, драги сограѓани, од свое име и од името на Општинскиот комитет на Светите бои, од името на Општинскиот комитет на црвено-црните, од името на Општинскиот комитет на најсилната македонска организација, од името на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Делчево, ви посакувам во новата 2021 година многу здравје, среќа, успеси, берекет, надеж, љубов, верба, радост на секое лице, безбројни насмевки. Почитувани браќа и сестри, драги сограѓани, нека ви е среќна новата 2021 година.